Извонредната футсал претстава која синоќа ја приредија екипите на Унипап и на Црна Река им приреди вистинско уживање на гледачите во полната сала Никола Карев во Кочани. Фудбалерите на двете екипи ги почестија гледачите со неверојатни акции, голови и борбеност на највисоко ниво, што на крај резултираше со многу голови, по шест на двете страни. Натпреварот, кој се играше во рамките на Втората футсал лига на Македонија, резултатски им донесе повеќе задоволство на гостите кои во Кочани освоија голем бод, иако домаќините беа поблизу до победата. Дербито изобилуваше со резултатски пресврти кои буквално ја кренаа публиката на нозе. Почетокот им припадна на гостите кои имаа две водства од 1:0 и 2:1, за во вториот дел Унипап да направи целосен пресврт и за 6 минути да стигне до 4:2, што дојде близу до победата. Меѓутоа, искусните гости со играч плус на терен, без голман, за само 3 минути минусот од два гола го претворија во плус од еден. Потоа се играше гол за гол, за на 4 секунди пред крајот Унипап да израмни на 6:6 и да го постави конечниот резултат на овој голем дерби натпревар.